На самиот почеток идејата започна од анализа на националната стратегија, во која што доколку ја прочитате нема поделено за општини кои што како треба да прави и на тој начин да се подобри состојбата на младите во одредена општина, туку генерално податоците, информациите се поделени во вкупно 9 области и општо се пишува за сите млади во рамки на држава. Така што идејата започна од тоа, чудно може би е што само мал дел од општините во Република Северна Македонија имаат своја младинска стратегија, така што сакавме да бидеме ние меѓу првите што ќе направат еден таков документ, но уште повеќе, како што и самиот проект говори, вклучени, но и уште поважен дел е активни млади. Сакаме со овој документ кој што беше изгласан на седницата на Советот на Општина Шуторизари, сакаме овој документ понатаму да се направи акционен план за областите кои се напишани внатре во стратегијата и активно, сега тука носечки елемент ќе биде и Младинскиот совет, кој што ќе следи реализацијата на оваа стратегија, но и невладиниот сектор би требало да е достапен и да ги нуди своите услуги во насока на поддршка на реализацијата на оваа младинска стратегија која ние ќе се трудиме и како проектен тим, и како Рома Верзитас, и како граѓански сектор ќе се трудиме се ова да не остане само на лист хартија со листа на желбија, многу малку имплементација. Така што целиот овој процес ја имав како поддршка од самиот почеток од ангажираниот експерт Срджан Амет. Целиот документ се заоснова на националниот документ кој што ја трготети да прашањето за младите во нашата држава, но исто така користена литература и од истражувања и од Советот на млади на Советот на Европа, истражувањето на Малитико, гледам дека се тука присутни. И исто така и ресурсни точки на интернет кои што ја опаќаат проблематиката со младите, исклучително млади во маргинализираните групи. Фокусот на овој документ се разбира младите. Во сите национални стратешки документи, како и регионални, младите се основачката двигателна маса во која што креираат промени на локално, така и национално ниво, па така и во овој документ фокусот е на млади од 15 години до 29, во кои што опаќаат 7 тематски области, тоа е образование, култура, спорт, здравство, младинско учество, младинско информирање и вработување, поддршка при вработување на млади луѓе, збориме за млади луѓе кои се со 15-29 години. Во рамките на овој фокус се земени во аспект сите други засегнати страни во кои што има допирни точки директно или директно со овие таргетирани 7 области на делување. Малку подоле во презентацијата ќе ви објаснам и на кратко методологијата како дојдовме на се тоа. Е сега оваа стратегија како документ е направена за и е насловена како стратегија за млади на општина Шуторизари и е редно да кажеме што е Шуторизари. Шуторизари е општина во која што се Скопска општина, во која што се наоѓа на територија на град Скопје со официјалниот попис од 2002 година со 22.017 жители. Тргајќи од овие официјални податоци, околу 70% или точно 70,37% се млади на оваа возраст, од 15 до 29 години. Така да огромен процент во кој што овој стратешки документ треба е целосно посветен и само индикатор дека ќе е насочен токму на овој таргет кој што ние веќе го утврдивме. Општината со својата територијална поделба, тука имам некои податоци од законот на територијална поделба од 96-та година, потоа во 2004-та година, влага во тој состав на 10 општини на територијан град Скопје. Зафаќа површина од 7,48 километри квадратни, ако нешто тоа значи за вас, но значи многу за документот, бидејќи ја детерминира географската поставеност на документот во кој што ќе делува. Од тука, целата оваа стратегија, своите насоки и понатаму визионирањето се заосноваше, се разбира, и на стратешките цели на општина Шуторизари.
впрочем, кој што представува како една мултиетничка општина, ние милуваме, накажуваме повеќе е мала Македонија во едно, бидејќи живеат различни националности, тука и представителка на Совет во кој што може да каже многу повеќе, но мнозинството повеќе од 60% се од ромската етнична зедница, општина која што е преведена од ром градоначалник, господинот Курто Дудуш, Совет кој што е преведен од председателка ромка, и мнозинството роми советници. Така да е уникатна општина сама по себе и како уникатна, така и добива уникатен стратешки документ за развивање на младите во оваа општина. Генералниот проект е финансиран од Европската Унија, така што оваа прилика е користам. Тука со нас е Стефани Спировска, председателката на Младинскиот образовен форум, да ни објасни малку и целосната слика на проектот. Во принцип, овој проект, вклучен и активни млади, е еден од вкупно пет, значи покрива имаше уште четири други проекти, кои што беа субгрантирани во рамки на проектот за младинско образование. И горе долу се имаме за кое што зборуваш, а Мухамед е дел и од активностите што ние ги спроведуваме во проектот. Значи се обидуваме колку е можно повеќе да ги вклучиме младите на различни начини, на различни нивои, преку различни алатки. Па така, од креативни работилници до обуки за правата на младите и обуки за критичко размислување, се дел од активностите што се пробојуваат низ целиот проект кој што трае две години. И дополнително обезбедуваме платформа за информирање на млади, по која што не само што може да се информираат, туку и да ги кажуваат јасно своите ставови. И сега, оно што најмногу ме радува во овој проект е фактот што имавме и вистинска институционална поддршка, што не е особено значено за тоа што често пати оно што младите ќе го побараат или ќе го предложат, се прифаќа формално правно, меѓутоа никогаш, или символично, меѓутоа никогаш не влегува во еден документ. Многу се ретки случаите кога се донесуваат стратегија и документи кои што се креирани токму од младите, и се надавам дека ова ќе повлече еден чекор во таа насока и дека уште општините го следат овој пример, затоа што беше навистина инклузивен процес во кој што се тргна од најшироко можно ниво, односно прво се прашаа младите што мислат и што им недостасува, па понатака се градеше во еден документ. Не би сакала да должам многу, тука ги имаме експертите кои што ќе ни раскажат најмногу и најдобро што се има во оваа младинска стратегија, и се надавам дека ќе ја прочитат сите. Но би сакала и јавно им се заблагодарам на Рум Универзитет за професионалноста, за упорноста и за истрајноста во целиот процес, им посакувам уште многу успешна работа во него спроведувањето на оваа стратегија. Добар ден и од мене. Почитувани гости. Рума Верзита се препознатлива организација кај румската заедница во држава и пошироко во региона, како чинител во создавањето на квалитетно образовани генерации и клучна организација која тренира и поддржува критична маса на средношколци, студенти и алумни преку поддршка на личен и професионален развој, волонтеризам, активизам и лидерство. Поддршката на Рум Универзитет е во креирањето и имплементацијата на проектот «Вклучени и активни млади», која е потреба на општината на Шутаризари, но и во сите општини каде што живеат руми, каде што има поголема ромска заедница и каде што живее ромската младина. Од четирите стратешки цели кои ги има организацијата, од нив се војни две стратешки цели кои дадоа и основа на овој проект «Вклучени и активни млади». Тие се застапување на интересите на Рум Универзитет заедницата, меѓу кои се средношколци, студенти и алумни, и создавање на потенцијал за лидерство. И втората цел е потикнување на вработувањето и изголемувањето на вработливоста на младите роми. Имено Рум Универзитет во периодов од 1. септември 2019 до 31. август 2020 година го имплементира проектот Рум Универзитет со развој и активизам кон еднакво интеграција и можности. Проектот е финансиран од Румскиот образовен фонд од Будимпешта. Накратко за овој проект е дека делува со три компоненти. Првата компонента
е вклучување на матуранти во високото образование со проектните активности, информативни средби со нови матуранти за тековни идни можности за подршка при нивниот образовен процес, професионална ориентација и кариерно планирање на руми матуранти и информирање и мотивирање на руми матуранти за упис во високо образование. Втората компонента на проектот е академска подршка и развој. Оваа компонента делува преку активностите менторство, туторство, курсеви по компјутерска едукација, користење и предлагање на литература и работилници за развој на академски вештини и менторство за академско пишување. И третата компонента е потикнување лидерство преку волонтеризам и активизам. Во оваа компонента се проектните активности работилници и менторство за пишување и подготовка на документи за јавни политики и потикнување младински активизам, Рома индекс активизам преку електронското списание Рома индекс, неформални активности за зајакнување на студентската заедница, волонтеризмот исто така во Рома верситас, студентско самоорганизирање преку состаноци за градење на студентска посветеност и преку ромскиот идентитет, односно одбележување на важни настани од румската историја. Инаку, стратешки, активностите на Сдруженијето на граѓани Рома Верзитас во наредниот период се насочени кон подобрување на работливоста на младите роми, имајќи предвид дека Европската комисија наоѓа дека младите луѓе и долгорочно невработените се уште се соочуваат со потешкоти и со вклученоста на пазарот на труд. Сдруженијето е свесно дека овој предизвик е потребно постојано да се адресира и континуирано да се подобрува и затоа работи во насока на тоа подобрување. Така што во додека се пишуваше целата апликација, ние наидовме на некои документи, така наречени стратегии, кои не го поминаа институционалниот пат за тој документ да биде изгласан од Советот и да биде во функција, така што ние почувствувавме добра волја во оваа структура на локалната самоуправа, при што сметавме дека токму сега е моментот кога треба да се направи еден таков документ кој што ќе им користи на младите понатаму и чекор по чекор да се подобри состојбата нивна во оваа општина, така што идејата која беше представена пред локалната самоуправа беше прифатена со доста позитивни емоции, беше отворена со работката на самиот почеток. Така што би дал збор на господијата Фатима Османовска, председателка на Советот на Обштина Шуторизам, да ја представи малку повеќе околу целата. Благодарам, Мухаме. Почитувани студенти, средношколци, дипломирани, представници на Рома Верзитас и Романијскиот образовен форум, мене ми е чест денеска што сме на овој настан, каде што имаме можност да испромовираме заедничка стратегија, наша на Обштината, меѓутоа пред се ваша на младите кои што сте жители од Обштина Шуторизари, да сите останати млади кои што сакаат да помогнат во развој на младите од Обштина Шуторизари. Се тоа што се случуваше овој изминат период при креирање на оваа младинска стратегија нека беше многу логично од во логичен след со согласно нашите први чекори кон вклучување на младите во работата на локалната самоуправа, тоа беше креирањето на локалниот младински совет кој што за многу брзо време профункционира и некако му недостигаше еден стратешки документ кој што дојде во вистинско време од страна на како понудена страна на Рома Верзитас. И секако со задоволство прифативме, како што кажа Мухамед, затоа што секој документ кој што е искриран и институционално прифатен е документ кој што понатаму ако се имплементира ќе донесе до видливи резултати. И во таа насока јас би сакала сега повеќе да зборувам и да оставам простор за дискусија за практичната имплементација на овие документи. Значи, во изминатиот период донесовме документи поврзани кои што исто така ги таргетираат младите, меѓутоа од друг аспект, односно акционите планови за здравство, работување, образование, домување и состојбата на жената ромка.
И искрено нашата прва визија кога ги донесовме овие акциони планови беше како сега да ги имплементираме со лимитиран буџет со кој што располага локалната самоуправа, со огромна жилба која што ја имаме за имплементација, меѓутоа и со расположливост на странски донации и помош од интернационални пријатели. И така ни со овие две години видовме дека мора да имаме реално очекување дека не се она што го предвидовме за една година може да се оствари, затоа што навистина има активности кои што предпочитаат алокација на голем број на финансиски ресурси. Меѓутоа видовме дека може да се имплементира и затоа би сакала оваа година, првата година во која што се предвиден најголем број на финансиски средства за имплементација на оваа стратегија, да се потрудиме заеднички да ги алоцираме. Локалната самоуправа веќе го усвои буџетот за 2020 година и веќе има некои средства кои што се обезбедени за имплементација на оваа стратегија, меѓутоа се минимални средства, мораме да бидеме реални и отворени, согласно и лимитираниот буџет на Општина Шутор Изгрев, кој што изнесува некаде околу 50 милиони денари вкупно, имајќи во предвид дека првата година има околу 2 милиони денари, тоа не е некоја голема сума во однос на вкупниот буџет, меѓутоа имајќи ги во предвид и сите останати активности кои што општината треба да ги реализира, а пред се се однесуваат во унапредување на инфраструктурата во општината, сепак е прилично голема захтевна сума.